Вториот блок на рек битола се крие на првиот блок рано утринава се исклучи. Од АДЕ само уверуваат дека не се работи за никаков проблем или дефект, туку дека станува збор за техничка ревизија на работата на блокот. Не станува збор за дефект, станува збор за редовен технички процес кој го вршат вработените стручни лица. Блок 1 е плански исклучен за да се направи техничка ревизија, да се види да не има слабости во некој од блоковите, да се направи проверка на цевките, но и да се провери севкупно блок 1. Блокот е исклучен во период кога има намален конзум на струјата, околу 3 часот и потрошувачката може да ја покрие блок 2. Брифираат од АДЕСМ. Откако ќе заврши ревизијата, се очекува во текот на денот блок 1 да биде повторно вратен во погон, додека котлите се уште се топли. Исклучувањето било во период кога потрошувачката на струја била на пониско ниво, во текот на ноќта и раните утрински часови. Од АДЕМЕПСО за телевизија 24 велат дека само во текот на ноќта од Европската енергетска мрежа се повлекле 1900 мегавати струја во износ од околу 400.000 евра. Вчера сме повлекле некаде 1900 мегават часа електрична енергија. Не знаеме, значи, уште не знаеме точно дали е се од ЕСМ, ама голем дел е од треба да биде од кај нив. Колку треба да се плати за овие 1900 мегават час струја кои што се повлечени синоќа? Па сега, ако е процесната цена во кај соседите, тие прават некоја аритметика, од мрежите кај што сме отстапиле, значи кај што сме презеле, и согласно цените, значи што биле кај нив, количините множено со цените и прават фактура. Сега ако е пример, карикирам, ако е 200 евра по мегават час деяхет цената, значи тоа би биле некаде 2000 киловат часа по 200 евра, некаде 400.000 евра. Во земјава веќе е прогласена едномесечна енергетска криза. Владата инјектираше 65 милиони евра во енергетските компании за да ја одржи нивната ликвидност во услови на скапа струја на светскиот пазар, а намалено производство на домашниот. До нова година цената на струјата останува иста, но веќе и при последната посета на првиот човек на Европската енергетска заедница Јанес Копач најави дека цената ќе мора да се зголеми. Останува да се види колку ќе изнесува тоа и како ќе се одрази на стандардот на граѓаните.